Е, пази кој ќе ни рече, ние треба да земеме пример за судството од Запад. Никако. Дали ги имате видено англискине судии какви се? Човече, перика носит на гла. Дали тоа е озбилно? Значи, влегвит во судов, стане, please rise. Во чест на неговата екселенција ќе заседава судијата Мајкл. Абе, која екселенција, море, види го шо психо е. Која екселенција? Развил фетиш кон перики, ќе му станвам на, бе. Оди, не те признавам, чове. Шетај. Кукло. Таков некој да те испрашвит. Дали ќе ја збору... Would you tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? И ова ви ти преведвит. Дали ќе ја зборува доста, мори пак и ти? Имам четврто. Абе, шо труд, море, ненормален еден, тргни го то черџето од на гла. Се дотерал целиот со витлери на глава. Де ти нормален си? Не ти е срам пред луѓе? Не, да си правиме отворено муабет. Дали не ти е срам, види? Луѓе овде, новинари, чуда, по весници море ќе те давет. Кај ојш? Черџе на гла му ставиле. The truth! Жими се најмило таков на доживотна роби, абе на смрт на електричен стол да те осудит, ќе се згазиш од смеење. Ме дупиш са, шо е работа? Не, стварно не разбирам шо е поентата со перикиве, човече. Демек нешто седа коса, мудрост и витлери. Шо е поентава, стварно не разбирам, човече. Перика стаил на гла ко ненормален. Или шо, демек судијава во Англија, не зборувајте така, младичу. Судијата во Англија, ако немат перика, то не е то то. Правдата нема да е задоволена. Господе Боже. Е, не ќе се зафркаваме со тегла мед. Леле, човече, ме отече. Чекај, чекај да видам. Кој е овој сега? Ало? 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 Да, јас сум. Благица. Не Благица Павловска. Која ти треба тебе? Благица студентски прашања. Таа сум, баце. Ама звониш после работно време. Кој ти го даде бројот? Овој ми е приватен. Како? Панче професорот. Чекај малце, извини. Панче професорот, брат. Абе, тој нели е у затвор, бе, за пипкање студентки, бе? Абе, не ме заебава, им бараше на сите студентки, ако не му даат, им бараше 100 евра уплико. Абе, не е нормален. 100 евра, бе, у тоа време, знаеш шо беа 100 евра, бе, цела недела можеше да јадеш. Сега 100 евра, еден ден кафана, ама не му ги давам, бе, перверзњак еден. Чекај овој да видам. Ало? И викаш Панче ти го даде мојот број, а? Му текнало на мене, а? Ај, кажи, шо ти треба тебе? А диплома за завршен факултет? Шо, не ти се учеше на времето? Ако бе, браво бе, честито, честито. Те назначиле за директор. Ако, браво, браво. Од која партија? Не, да, глупости прашувам, не. Мора да е владеачка, мислам, сигурно нема од опозициска да те стаат. Ама се си бива, баце, се си бива, знаеш како идат кај нас. Ќе си платиш, се си има цена. Затоа ние имаме комплет услуга за идни политичари, баце. И за други граѓани. Диплома за основно, за средно, за факултет, за англиски, за магистерски, за докторат, за шо сакаш, бе, за шо сакаш. Еве, на пример, за една партија шо им имам средено дипломи, абе имаат кадар НАСА да ја водат, баце. Толку се стручни. Мислам, не се стручни, не дај Боже, ракетана да ја возат, има да падне насред Пентагон. Ама, баце, формално се покриени. Ај сега кажи ти за што ти треба тебе диплома? За психијатар. Опа, баце, о, те назначиле за директор. Абе, баце, 20 години како продавам лажни дипломи, вакво барање за психијатар не сум имала, да ти кажам право. А, абе, те стаиле директор на Бардовци. Еј, секако, па така де, така. Така треба да си стручен. Така, бе, баце, така. Хај, баце, на ова мито и корупција у државава, сите сме луди. Ама нема кој да не прегледа, баце. Како? Колку пари ќе те чини? Абе, обично дипломата за факултет се движи од 3000 до 5000 евра негде. На пример, за правник ти е најевтина, тоа ти е 3000, зашто знаеш дека студиите ни се од 0% доверба. За доктор обичен ти е 4000, зашто и таму имаме недоучени многу. За градежен инженер, на пример, таму тоа е 5000, пошто знаеш дека многу се цени кај градоначалнициве. Ама за психијатар, знаеш како е? Знаеш како е, бе? Ќе си купиш диплома и една работа ти е сигурна. И да ти ја земат дипломата. И да отидеш у затвор, а до сега никој нема отидено у затвор, баце, за лажна диплома. Знаењето ќе ти остане. Плюс сега директорските плати ти се околу 2000 евра. Значи, со две плати ја вадиш дипломата. Мислам, твојата со пет плати, баце, ќе ја извадиш. Твојата ќе биде 10.000 евра, баце. 10, не викај, 10.000 евра. Ало? Се смири ли? Абе, баце, шо ти е? Абе, нема, да, бе, абе, се ќе си добиеш, бе. 10.000 евра. Потпишана од деканот, заведена у сите книги и во МОН, валидна. Да бидеш на чело со сите ненормални у државава. Мислам, да го водиш Бардовци, да, добро, бе. Мислам, како да ти кажам, баце, по избориве многумина ќе се прават луди за митото и корупцијата што ги направиле, па ќе им треба некој да им потпише дека се луди, бе, баце. А еден потпис дека некој е луд и дека не треба да иде у затвор, ќе чини, баце. А кој ќе потпишува? Ти. А тебе кој треба ти даде пемпеле да потпишуваш? Ја, Благица студентски прашање. Така е, бе, баце. Така. Е, па 10.000 евра и дипломче за психијатар. Така е, бе, баце, така е, така е. Податоци пушти ми на Вибер и утре околу 12 можеш да дојдеш да си ја земеш. Парите ќе ги однесеш кај Девет браќа у менувачница, со назнака за Благица. Девет браќа. Да. Ај, со среќа нека ти е директорувањето, баце. Ајде, и шо поише будали, толку поарно. Ај, ај. А, се ненормални, бе. Еј, престани да ѕвониш, бе. Ау, види ја, бе, ти филер стаила гуска една. Аман, аман, аман. Аман. И на работно место не може човек да најде време за себе. Ѕвони ко да умрел некој. Ало? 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 Ништо не те слушам, ало? Ало? Аман, човеку, не викај толку. И не збори брзо, и плукни ја тоа мастиката. Ар немаш мастика. И сега ја шо да ти правам? Шо да ти правам? Точак ли сакаш да ти купам? Точак да ти купам? Тоа ти реков. Ајде, диши. Диши, смири се. Смири се, диши. Диши полека. Ајде, така. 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 Ало, не диши само ко манијак некој. Диши како кај пулмолог. Ете така, ајде, диши, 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 диши. Ајде, диши. Ајде, успори сега. Диши, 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 диши. Сега застани малку, задржи, задржи. Држи, држи, држи. Држи, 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 држи. Абе, те заебавам. Ја те заебавам. А ти се молам, господине. Ние сме институција, бе. Кај си видел некој да се заебава по македонските институции? Ај сега кажи кој бараш. Градска. Бараш градска. Шо градска? Градска библиотека, градска автобуска, не си јасен. Како онкологија? Немаме тука онкологија. Не, не. Доктор Менгеле у државна, не. Не, овде се све фини доктори. А, травматологија бараш, не бараш онкологија. Па така кажи, господине, имаме травматологија. Полна ко брод, ко Здравко Чолич да има концерт. Така сме. А со кого зборуваш? Лично и персонално, дежурна главна сестра Лидија овде на травматологија. Ја шо ќе кажам и поп шо ќе закопа, тоа е, господине. Од мене поглавен е само директорот на болницата, ама кој е тука. Кога не е тука, сестра Лидија пали и гаси. Човеко, ќе се качиш и ќе ме видиш. Лидија, качи се на трети кат па види ја. Јас сум ти попозната како Лидија пали гаси. Јас сум таа што може да ти обезбеди кревет и јастуче. А чаршаф и инфузија од дома ќе ти донесе. А не бараш за тебе, за татко ти бараш. А, има скршена нога и болки. А, и ќе мора да го примиме сабајле да му прават операција. Колку години има другаро татко? 78! Па шо се заебавате, бе, човече, бе? За малце ли ќе го местиме стариот, бе? Поише ќе те кошта поправање него испраќање. Ќе го оперираме, ќе го исправиме и оп, утре пак ќе ти падне. Океј, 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 те разбрав, те разбрав. Ти треба кревет. А народен херој. О, па не знаев, не знаев. Важи, важи, ќе го сместиме, ќе го сместиме. Чекај, чекај, чекај. Реков ќе го сместиме, ама не ме дослуша, господине. Ќе го сместиме кога ќе се ослободи кревет. Сега сѐ е полно. Ко у МВР за пасоши. А докторот ти рекол дека јас ќе ти завршам работа. Тој доктор секој ден му е 1 април, шегаџија. А, спремен си да се реваншираш? Па шо не кажеш, бе, господине? Абе, шо не кажеш? Абе, смири се, смири се, полека, полека, сѐ е супер, супер е сѐ. Смири се, ќе се реши, ќе се реши. Ајде, еве, еве се сетив, се сетив сега на нешто. Ја тебе кревет, господине, ти мене кревет. Ја тебе all inclusive за народниот херој, ти мене all inclusive. Утре сабајле ќе си дојдеш карши болница. Ти ќе бараш туристичка агенција „Девет браќа на пат ве праќа“. Ќе влезеш внатре, ќе го бараш братот од лево Арка и ќе му кажеш: „Три кревета all inclusive за сестра Лидија. Седум дена понудата за Певкохорише.“ Да, знаем која ја гледав. Да. Ете, ете. И ќе ти дадат ваучер. Ваучерот ќе му го стаиш на татко ти у горното џепче у пижамчето. Да знам кој е човекот. Ете, да, пижами од дома ќе си носи. И ќе ми се јавиш. Ќе го оперираме. Ќе го сместам убаво у креветче. Договорено, договорено, договорено. Супер, супер. А докторот, не знам, со докторот посебно ќе се договориш. Мислам дека не работи он со агенцијава, ама со уменувачницата до нив работи. Не се секирај, татко им на девет браќа ја држи. Така да ти у сигурни раце си, господине. Сѐ е супер, сѐ е супер. Ајде, ајде, сега имам друг повик. Ајде, ајде. Времето е пари. Е, Мито, Мито. Октопотче мое. Не е веќе смешно, нели?